Свесното јадење се промовира како лична алатка за здраво хранење, која не вклучува рестриктивни диети, броење калории или забрани. Тоа не охрабрува полесно да избереме растителна храна и спонтано да го намалиме внесот на месо и млечни производи. Овој пристап се базира на уметноста на целосно присуство, да ја цениме храната, да обрнуваме внимание на вкусовите, мирисот и текстурата. Кога сме свесни додека јадеме, нашата врска со храната се длабочи, што поттикнува умерено и поздраво јадење. Авторите истакнуваат дека свесното јадење е алатка што секој може да ја примени без потреба од специјални упатства или строг режим. Таа служи како превентивна мерка против прејадување и нездрава исхрана, особено во брзото секојдневие. Со редовна пракса, свесното јадење може значително да ја подобри исхраната и менталната благосостојба, поттикнувајќи ни да изградиме трајна култура на грижа кон сопственото здравје и животна средина. Вкусен и здрав десерт, се работи за колач без глутен и додадени масти, кој со својот едноставен и чист состав е идеален за деца и возрасни. Во него не се користат брашна ниту масла, што го прави лесен и со ниска калориска вредност. Основната состојка е 600 грама несолена урда, која се комбинира со четири јајца и 145 грама шеќер, создавајќи кремаста и богата текстура. За дополнителен вкус, се додава рендана лимонова кора и 130 милилитри чоколадни трошки, што му дава освежувачки шмек и благ десертски тон. Подготовката е лесна, смесата се става во плех обложен со хартија и се пече на 180 степени Целзиусови околу 40 минути, додека не добие светло-златна боја. По печењето се остава да се олади, па може да се послужи самостојно или со овошје, шлак или јогурт за дополнителна свежина. Овој колач е одлична опција за сите кои бараат здрав десерт со минимални состојки и лесна подготовка. Без глутен и вештачки масти, тој нуди комбинација на уреден вкус и едноставна реализација, што го прави совршен за домашна наслада со целото семејство.